Основното училиште Санде Штериоски од Кичево новата учебна година ќе ја започне со повеќе новитети. Во текот на летото, училиштето успеа да изгради паркинг за сопствени потреби, летниковец за одмор на вработените, промена на досегашните светилки со штедливи лед диоди и повеќе други проекти, со кои, како што истакна директорот Раим Пињоли, новата учебна година ќе биде поинтересна и посодржајна за сите. Со помош на градоначалникот на општина Кичево Фатми Деари, успеавме да направиме паркинг за колите во ова училиште. Потоа направивме со донации една фонтана. Успеавме да направиме со донации и еден летниковец, каде што ќе можат нашите вработени слободното време да го користат за пиење кафе, за јадење и така натака. Исто така, во летниковецот може да се изведува и настава, што се вика настава во природа. Во текот на годината успеавме да ги менуваме цела канализација на овај објект. Успеавме да ги менуваме и сјалиците од неонки на лед диоди, каде што заштедата се виде дека е многу, многу можеме да заштедиме со лед диоди. И ги препорачувам сите училишта во градот и надвор од градот, кај што имат можност да ги менуваат, пошто заштедата е голема. На 1 септември, училиштето ќе ги отвори вратите и за учениците кои наставата ја следат на македонски, албански и турски јазик. Во нашето училиште се запишани 72 ученици што ќе учат на македонски јазик, 70 ученици во албанските паралелки и 29 ученици во турските паралелки. Почетокот, значи, сега за сега ни оди добро, нема никакви пречки. Основното училиште Санде Штериоски од Кичево е најголемо основно училиште во општината со три училишни згради во градот и две во селата Трапчиндол и Мамудовци.